Од 1 април се намалуваат цените на лековите. Од 40 до 50% од лековите граѓаните ќе ги плаќаат по пониска цена. Според министерот Филипче, опфатени се сите групи на лекови од позитивната листа. Заштедата се проценува на повеќе од 2,3 милиони евра. Заштедата кај генерички лекови на годишно ниво изнесува 993.000 евра, додека кај оригинатори, односно иновативни лекови, изнесува 1.388.600 евра, или вкупно 2.381.600 евра. За компарација, во 2016 година, вкупната заштеда кај оригинатори и генерици изнесувала 1.126.000 евра, а во 2017 година вкупната заштеда изнесува 398.315 евра. Граѓаните ќе добијат поевтини лекови и можност за лекување со нови терапии, односно можност за проширување на позитивната листа на лекови.